Тука сум да ги поддржам нашите уставобранители, кои неправично, со грозоморна оптужба се оптужени за наводен тероризам, додека прави терористи ни држат собрание, ни водат разни функции и прават секакви опструкции на оваа држава. И не можам да сфатам дека ова се случува во нашата суверена држава Македонија. Македонија се докажа дека тие оправдано влегоа да го бранат уставот, бидејќи еве уставот го сменија неправично, на монструозен начин, со уцени, со поткупи на пратеници и фактички они се неправедно тука судат. Слобода за уставобранителите. Да живее Република Македонија. Вечна.